Артин Шакиришев од настручниот штаб на Шкендија по дербито со Вардар, убедлив пораз, вашето размислување околу мечот. Прво честитки до екипата на Вардар за коректна игра, нормално и победата. За жал, добро почнавме како што беше планирано. Добро се движеше работа. Се вративме во игра после 1-0. Имавме контрола над игра, но се случува тоа што такви грешки има во фудбалот. Значи една грешка ти кошта гол. И Вардар тоа знаеше да ги искористи тој момент. И веќе вториот дел, мислам уште во првиот дел падна малце концентрација во последните. Значи кај што примивме 3 гола за 3-4 минути. Не успеа да се вратиме во игра. Тоа е фудбалот. Значи имаш игра, али немаш резултат. Вториот дел веќе не успеавме да одиграме, пак да се вратиме во игра како што се договоривме. Но ова е веќе првиот надпревар со Вардар, кај што имаме уште 3. Значи еден старт, кај што стартот доби мојот колега и Вардар. Се надеваме на наредните 3 надпревари, ќе биде сосема друга слика. Дали мислите дека физичката подготвеност може би за Шкендија влијаеш? Физичка, не би рекол дека физичка. Иако се знаеше како е ситуацијата во Шкендија, во клубот, веќе од првиот ден кога ние почнавме припреми, значи неавме такви припреми што Вардар ги имаше, затоа што не имавме некои проблеми, се мачевме околу спонзорство, малку се средевме, па немавме услови од Тетово за работа. Успеавме да имаме во Албанија 10 дена да се припремаме, кај што имавме одлични припреми. После враќањето 3 недели не бев во клубот, во екипа, значи бев отсутен. Значи не можам ништо да коментирам понатаму тоа. Веќе првиот ден што дојдов, пробавме, работевме на тоа да се вратиме во игра како што ние игравме веќе во есенскиот дел. Но се надевам дека брзо ќе се вратиме во игра и после овој пораз. Ја верувам дека ќе се вратиме во игра. Додиме до крај. Како што рекол дека имаме 3 надпревари со Вардар, значи уште едно првенство и 2 куп. Така да ќе биде интересно. Фала и многу среќа. Фала.